Доста ни е од козметики во правосудството. Граѓаните очекуваат и бараат конечна пресметка со системската корупција, која е рак рана на македонското општество и која од независноста до денес ги загрозува темелните вредности на Уставот. Неопходна е проверка на целиот движен и недвижен имот на сите сегашни и поранешни функционери. Стратегијата за спречување и борба против корупцијата мора во целост да се почитува од страна на секоја влада. Доста од меѓусебни навреди и обвинувања кои не носат за граѓаните никаква промена. Нагласувам дека ваквата пракса мора да почне од оваа влада во која учествува и ЛДП. Нема и не смее повеќе да има привилегирани и повластени. Јасно ќе порачам. Мора да се воведе забрана за вршење на дејност и професијата за судиите и јавните обвинители кои ја злоупотребиле позицијата и допуштиле системот да стимулира неправда и неказнивост. За ова мора сите заедно да се избориме. Никој повеќе не смее да се богати на товар на граѓаните. Наместо корупција, која ни ги иселува луѓето, предлагаме зголемување на финансиските средства за општините, субвенционирање на нови бизниси, викенд без ДДВ, намалување и укинување на банкарските трошоци и провизии.